Ајде малку за Вучич да разговараме. Јас и Борјан овдека постојано се расправаме. Јас, на пример, мислам дека Вучич полека ја превзима иницијативата во Белград. За жал, и дека студентското движење, протестите, така натаму, кои што неверојатно многу постигнаа, ми се чини дека полека губат кондиција. Никогаш не добија поддршка од Брисел, што е право, ни Вучич нема не знам каква поддршка, но формално, правно, Брисел стои зад Вучич многу повеќе отколку што би застанал зад кој било друг регионален сличен, да кажам, водач. Како ти се чини бриселската, европската политика кон настаните во Србија? Brisel otvoreno i potpuno podržava Vučića. Tu nemam nikakve sumnje. Prvi lider koji je dobio radnu večeru sa predsjednicom Europske komisije u drugom mandatu i sa novim predsjednikom Europskog vijeća je Vučić. Znači, sastao se sa Ursulom von der Leyen i sa Antonijom Kostom. Fotografija je bila njih troje i to je poruka: mi smo tim. Što se tiče Brisela, Vučić ima podršku. Vučić je fenomen jer on u isto vrijeme ima podršku i Rusije, i Kine, i Irana. Najbolje u povijesti odnose sa Albanijom ikada i najbolje odnose sa Turskom, to on sam kaže.